Денеска заедно со носителката на листата за советници на Граѓанската иницијатива „За наше Куманово“, госпоѓа Ивана Ѓорѓиевска, го посетивме Домот за стари лица „Зафир Сајту“ и штитениците кои што се сместени тука. Поразговаравме за нивните потреби и услови во кои што они секојдневно функционираат. Сакам да најавам во рамки на следните 4 години дека ќе вложиме и инвестираме средства за проширување на овој капацитет и овој дом за стари лица, кој што е еден од најдобрите во државата. Во минатото се инвестирани сериозни средства, изградена е нова кујна, нови трпезарии и реконструкција на постоечките соби, а дополнително и отварање на уште еден ваков капацитет на локација Проец. Во моментов исто така разговараме и со Здружението на пензионери во Куманово, каде што со заеднички сили во следниот период сакаме да направиме доградба на постоечкиот капацитет на Домот на пензионери во Куманово за трајно сместување на пензионери и со тоа ќе ги овозможиме на најстарите генерации посоодветно сместување и згрижување. Верувам дека концептот „За наше Куманово“ ќе биде препознаен од граѓаните и секако ја бараме поддршката за него.